Две медицински лица од Кумановската болница по втор пат се позитивни на коронавирус. Ова за Телма го потврдува и директорката на болницата Снежана Захаријева, која вели дека и тие како медицинари се изненадени од оваа ситуација. Првата е медицинска сестра од хирургија која уште на почетокот на април се утврдило дека е позитивна, откако се вратила од странство. Но таа немала никакви симптоми и после две недели добила два негативни тестови. После некој време почнала да развива симптоми, што повторно укажувале на ковид. Откако се тестирала, се покажало дека е позитивна по втор пат. Во вториот случај се работи за болничарка на очно, која се лекувала од коронавирус во домашни услови, но симптоми имала и примала терапија. Откако се излекувала, отишла да донира плазма, но на проверките кои се прават пред да се донира плазмата, излегла повторно позитивна. Жената која беше со симптоми уште при првите индикации беше отстранета од работа и тоа уште пред да се направи тест кој подоцна излезе и позитивен. Рековме да појде да се лечи бидејќи не беше добро. Другата која е наочно немаше симптоми, но и немаше и некои контакти со пациенти, освен кога има оперативен програм, но во овој момент нема, се е откажано. Немаше симптоми поради кои би ја изолирала. Министерот за здравство Венко Филипче вели дека се уште се истражуваат овие случаи во Куманово. Ако се потврдат, ќе бидат први во земјава. Во светот има потврдени случаи. На што се должи тоа сега во овој момент, науката се уште не одговорила со сигурност. Има некои иницијални докази дека станува збор за некаква форма на мутација на вирусот. Каква е таа форма, дали е силно или послабо изразена, се уште неаме доказ, но дефинитивно има потврда дека има појава на рецидивна болест. Инаку според информациите од болницата, болничарката научно била меѓу првите заразени, тоа заразена од првиот смртен случај во земјава. Жената која беше откриена постмортем дека е позитивна на ковид. Болничарката била на испомош во инфективното одделение тогаш. Сега токму таа може да се впише во статистиката на прв регистриран повторен случај во земјава.